Света Петка ужива голем култ меѓу Кочанци, посебно кај верниците од повозрасната генерација, кои многу ја почитуваат и упатуваат молитви кон неа. Ја сметаат за нивна лична заштитничка, како и на целото семејство. Светата православна црква празнува три спомена на Света Петка, што не се однесуваат на една Параскева, туку сите три се различни, напоменуваат свештениците. Многу малку го знаат тој податок дека, нели, Светата православна црква празнува три спомена на, нели, на Параскева Петка. Значи, сите тие три спомени не се однесуваат на една Параскева, туку сите три се различни и сите, нели, три живееле во различни места и во различен временски период и една со друга немаат никаква, нели, додирна точка. Конкретно утре го чествуваме споменот на Параскева Римјанка, значи, она Параскева која што живеела и го, нели, предала својот живот на Христа Бога во Рим. Следниот ден, на 9 август, се чествува споменот на Свети Пантелеймон. На истоимениот манастир ќе се ослужи света архиерејска литургија, на која ќе чиноначалствува митрополитот Брегалнички Иларион. Во сабота ќе се ослужи исто така света Златоустова литургија, нели, по повод празникот посветен на светиот великомаченик и бесребреник Пантелеймон и на светите седмочисленици, а исто така ќе напоменеме дека во манастирскиот комплекс посветен на, нели, на светиот Пантелеймон во село Пантелеј, ќе се ослужи света архиерејска литургија на која што ќе чиноначалствува неговото високопреосвештенство митрополитот Брегалнички Иларион во сослужение со повеќе свештеници, нели, од нашата епархија. Во чест на Света Параскева и Свети Пантелеймон, на 8 и 9 август, света божествена литургија ќе се служи и во Кочанскиот храм.